знаменет за најдобро пласираниот тим во изминатото првенство, кое што не го доживеа својот крај, туку беше прекинато некаде кон средината на март поради ширењето на коронавирусот, кој што стави крај на спортските случувања во земјата. Фудбалска федерација на Македонија се определи дури денеска да му го додели шампионскиот пехар во име на Вардар. Го прима капитенот на денешниот состав на Црвено-црните, Дарко Мицевски, единствениот преостанат во составот од ланскиот шампионски состав, кој што практично целосно се распадна, а замина од редовите на најтрофејниот македонски клуб дури 11 фудбалери. Фотографија за паметење на оние што во моментов се носители на тие три победи има Дебармалци, 31 успех има Вардар, додека 16 надпревари завршиле нерешено, а на стартот еве Вардарци ја пропуштаат првата и тоа двојна шанса, меѓутоа останува резултатот 0:0 и сосема спротивно на претходните мечеви кои што Вардар ги одигра во Скопје, кога примаше голови уште во раната фаза од мечот, пораз доживеа единство екипата на Шкупи. Еве првата закана од фудбалерите на Работнички биеше Петар Петковски, поранешниот Вардарец, и почетна интервенција на Филип. Инаку е офанзивец. Погреши сега Велковски, шанса за Работнички. Еве позиција за шут и се спасува екипата на Вардар. Трајната му опасноста, меѓутоа нема реализација, пропушти 100% шанса на почетокот на оваа 20-та минута Димитар Тодоровски. Ова беше најзрелата можност и најголемото возбудување пред голот на Филип Ивич до сега на мене. Нема центар шут, ова топка до Петковски, повратна возона на шут, најденов брани Јанков, уште еднаш најденов, бие покрај голот. Од нигде никаде Вардар еве го на почетокот на 28-та минута, повторно многу блиску до водечки погодок. Петковски добро блокираше Ѓорѓевиќ. Сега проблеми за Стојков. Ја освојува топката Цветановски. Дриблинг, Цветановски, 100% шанса промашува. Можеше да се прослави Матеј Цветановски. Ризикуваше Стојков, загуби топка во оној најопасен дел пред 16-тникот, каде што е недозволив еден ваков кикс. И потоа Цветановски си поигра со Трајковиќ. Една прекрасна можност која Ѓорѓевиќ бара топка Чумич. Добар центар шут, меѓутоа доволно. Во тека е последната минута од првото полувреме. Чекаме да видиме колку ќе трае судиското надополнување. Петковски од Билич. Сега компликува двајцата српски стопери, ја краде ова топка Поп Златанов и има слободен удар. А ако има прекршок, тука треба да има и картон. Жолта е бојата на картонот за Трајковиќ. Неверојатно наредени во тој бедем. Црвен беден пред Јанков. Да видиме сега. Кратко за Најденов. Има тој незгоден шут. Видовме и Мицевски. Еве го Блажевски. Биски влегува во игра од клупата. И натаму трае долга оваа акција на Вардар. Шут од далечина биеш. Јефтовски. Говара Петковски. Добар прием Петковски. И внимателен голманот Илич. И со повторената интервенција ја задржа во своите преградки. Многу луциден потек на Јефтовски. Петковски му бега на Величковиќ. Петковски на време на овој старт има жолт картон за Лазаревиќ. Па загревањето, подготовките пред мечевите и одморот меѓу полувремињата е на теренот. Вардар води 1:0 со феноменалниот погодок на Дарко Мицевски. Се реваншира, се одмаздува за оној неискористен пенал
конкретно февруари во свиското на дополнување од мечот против Работнички од минатата сезона, е некако во овој период на подобра игра на Работнички во првите петови од белата точка, стандарден, редовен изведувач на најстрогите казни во ланското првенство. Но сега на таков начин практично од втор план влезе во игра, влезе во 16-етникот и го постигна единствениот погодок досега. Слично беше и сега со тоа што во недозволена позиција, како да создаде шанса за погодок. Има прекршок, може би сега по овој прекин, по направениот фаул таму на Работна, ще далеку послаба на фудбалерите на Александар Басовски. Втора замена и кај Работнички. 16-етникот на Филип Илич. Може ли Работнички до израмнување? 76-та минута. Милан Тошевски, 1-1. Погодок на Лука Станковски. Среќно остана таму на 1 метар одалеченост од голот. Джокерот на Достанич, резервистот на од клупата на Работнички, е младиот Лука Станковски, го постигнува првиот прволигашки погодок. Итро нафрлена топка од Милан Тошевски, упатена Тевтовски. Спушти Тошевски. Еве убава акција на Работнички. Додавање кон Максимов. Шанса 2:1. Асистенција на Джурджевич и Максимов уште еден джокер од клупата. Стрелец, меѓутоа имало офсайд позиција. Кренато е знамето на штипскиот помошник судија Никола Караколев. Тргнаа да се радуваат сите од домашниот простор за шут. Изблокиран, па повторно Тошевски. Силен притисок сега на Работнички во завршницата. Джурджевич од прва. Брани Илич. Одбиена топка и ја прифаќа уште еднаш голманот на Вардар. Ова 91-ва минута. Еден убав шут на Джурджевич од нешто надвор од 16-етникот, кој што се пак Илич не дозволи да заврши во голот. Во самиот финиш на надпреварна и 95-та минута, тука е крајот на надпреварот.